Судијката Татјана Михајлова, која го води судењето за насилните протести во Центар, каде прво обвинет е експремиерот Никола Груевски, на денешното рочиште ги казни обвинителките на СЈО Катица Јанева и Фатиме Фетаи со по 1000 евра казна за непочитување на судот. Причината за тоа е што обвинителката Фетаи рече дека записникот од минатото судење не бил точно и целосно напишан. Основниот суд Скопје 1 прераспореди десетина судии кои работеа на кривична материја и дела од организиран криминал во судот за прекршоци. Сеат Реџепагиќ во изјава за Нова вели дека неговото прераспоредување со над 30 години стаж е нонсенс и дека зад него стои поранешниот претседател на судот Владимир Панчевски. Обвиненијата кои следат по откритијата за висока корупција од 2015 година се попречуваат со задкулисни политички пресметки, додека заштитата на сведоци беше ограничена. Ромите се соочуваат со дискриминација во пристапот до основните права и услуги, а бегалците или се враќаат назад во Грција или се соочуваат со лоши услови, констатира Amnesty International во делот за Македонија од последниот нов извештај за состојбите со човековите права во светот.